За време на новогодишните и божичните празници останете во своите домови и гледајте тера телевизија. А има и зошто. Почнувајќи од 31 декември 2020-та, на нашата програма започнуваат празнични филмови, кои ќе го надополнат новогодишниот амбиент. Божик на опашка е долгометражниот божикен филм кој ќе отвори сезоната на празнична филмска програма. Станува збор за филм во режија на Елис Андерхил, каде приказната ја водат двајца самохрани родители, кои додека се расправаат за едно куче, кое сакаат да го поклонат на своите деца за Божик, се заљубуваат. Комично-емотивна приказна која не смеете да ја пропуштите, ќе се емитува на 31.12.2020 во 18 часот и 30 минути. I understand you're disappointed, but I'm his owner. But you can get him a new dog. He loves that dog. Listen, I got a proposal for you. I think we should share him. You're serious? Especially hard when Christmas comes around, you know? Yeah, breathing too. According to my research, pets are often used as a substitute for meaningful human relationships. What are you reading? Веднаш после нова година, на 1 јануари, во 17 часот и 50 минути на тера ќе го гледате филмот «Драк Дедо Мраз» во режија на Джейсон Присли, а се раскажува приказната за една урбана девојка која се запознава со готвач во ресторан, а таму открива писмо напишано од неговата ќерка, адресирано до Дедо Мраз, каде новогодишната желба на девојчето ја развива авантурата во филмот. I've been diligently looking for Mr. Wright for the past 30 years. Oh my God, it's fate! Oh, doll, we have to make this happen. That was amazing! Can you teach me how to do that? You may think you have something with this whole fun little rich girl thing. I'm the one who will be there for him for the rest of his life. The only thing that two-faced hyena's got going for her is history. You've got it all. Looks, style... Not much of a cook, are we? It's only a week till Christmas. You gonna make a wish? Santa already knows my wish. I sent a letter. I'm pretty sure he's working on it. Where's Olivia tonight? Not with Crystal, I hope. What's wrong with Crystal? Where did you get this? I found it. You took advantage of a little girl's wish for your own amusement? You're a liar. А на 2 јануари, гледајте го филмот Божик во Палм Спринг. Во сабота, во 17 часот и 50 минути на тера, филм на режисерот Фред Олен Рей, а зборува за приказната на Джесика, која е разделена од сопругот, а има важна презентација во Палм Спринг. Таму незините деца ќе направат се за повторно да ги спојат нивните мајка и татко, дури ќе ги хакираат и нивните телефони. Интересна божикна приказна која не смее да се пропушти. Well, no, I had your key here somewhere. Your father's a real nice man. That is not our dad. We need to do something about this. Otherwise, dad's going to become the ghost of Christmas past. I just got a call from me and one of the producers, and guess where they're setting up the meeting? You do realize when mom finds out what we've done, we're gonna be grounded until next Christmas. What are you doing here? We just want to be a family again. We didn't know what else to do. I just need more from you. A lot more. Maybe you've given up on me, Jess, but I haven't given up on us. And I don't think it's healthy for my kids to see their parents acting like kids. It's Christmas. Do you really want to spend the holidays by yourself? What you need to do is make her realize why she fell in love with you in the first place. Ова е само дел од она што ќе го понудиме на програмата. Следете ја тера и понатаму. Следуваат уште празнични филмови и во месец јануари. Christmas cookie contest. We'll create an unlikely reunion. Tis the season to be jolly. Unless...